Инцидент во собранието откако собранискиот спикер Талар Џафери побара од обезбедувањето да го отстрани пратеникот Владко Ѓорчев одговорницата кој сакаше со процедурална забелешка да говори за проблемот со депонијата во Струга. Ѓорчев претходно бараше реплика зашто доби збор, но се предумисли и почна да бара процедурално. Пратениците на ВМРО ДПМН кои застанаа на говорницата ја оневозможија интервенцијата на обезбедувањето. Владимир Ѓорчев реплика ни. Владимир Ѓорчев, имате реплика. Имате реплика? Право е процедурално да зборувам. Јас како пратеник во собранието на Република Македонија имам право. Владимир Ѓорчев, напуштете ја говорницата. Немате добиено збор. Обезбедување, тргнете го Ѓорчев од говорница. Тргнете од говорница. Ајде. Илија, а барам три пати да се нема збор. 10 минути пауза. Предходно ВМРО ДПМН е побара итна собраниска седница за решение на проблемот со еколошката катастрофа во Струга. Доколку тоа не биде направено до 16:15 часот, е тоа за да имаме време со архивата, до 16:30 ние ќе го направиме тоа за да го исполниме вашиот, би рекол, помалку и непотребно оптеретување со формалности на една суштинска работа. Затоа, услов, тоа е пропишено во деловникот. До 16:30 не импотирај работи што не се. Само да се докажам, не можам. Вие секако имате право после, вие секако имате право после моето процедурално да дадете објаснување. Добро е што сегашната опозиција после 10 години се сети дека во Струга има проблем. Затоа поднесовме во минатите состави безброј амандмани за да се реши тој проблем. И на последниот ребаланс имавме амандман за дислоцирање на Струшката депонија. Сега, вчера, во текот на вчерашниот ден, имаше посета од представници на влада, од министри, и кога тие беа во посета на Струга, во текот на денот, проблемот со депонијата беше намален, односно беше угасната, со што во текот на вечерните часови истата повторно беше запалена и повторно ноќеска и денес авалија од Струга е во катастрофална состојба. Собранието денеска го разгледува годишниот извештај за работата на Државниот совет за превенција на детско престапништво и за состојбата во областа на правата на детето.